Почитувани, градоначалникот на Охрид, господинот Александар Петрески, замина на прошетка во Австралија. Во времето кога граѓаните на Охрид се борат против временските неприлики и високиот водостој на Охридското езеро. За градоначалникот Петрески поважна беше туристичкиот престој во Австралија од проблемите на граѓаните во Охрид. Ова е агендата за посета на Александар Петрески во Австралија. Во набиената агенда на посетата на господинот Петрески, која му беше поважна од граѓаните на Охрид, стои дека се планира посета на фудбалски натпревар, разгледување на знаменитости и посета на Опера Хаус, засадување на дрвце во општината каде што ќе ја посети, коктел забави во општината Рокдейл и ручези во различни ресторани во Австралија на сметка на граѓаните на општина Охрид. И сето тоа во период кога институциите на владата и граѓаните со полн капацитет се борат против невремето и високиот водостој на Охридското езеро. Почитувани, ваквото однесување на градоначалникот Александар Петрески е во исто време е инфантилно, дрско и неморално. За градоначалникот Петрески поприоритетни му се посетите на фудбалските натпревари, комодитетот и топлото време во Австралија од проблемите во општината Охрид. После вчерашното соопштение на Социјалдемократскиот сојуз, а во врска со овој настан, ВМРО-ДПМНЕ бара и тие да побараат оставка од градоначалникот Александар Петрески. Во спротивно, цениме дека нивното соопштение и обидот се чиста манипулација со јавноста. Ви благодарам.